На денешен ден, 20 декември 1943 година, во селото Фуштен и Егејска Македонија, формирана е втората македонска народно-ослободителна ударна бригада. Од дотогаш формираните баталјони Страшо Пинџуш, Стив Наумов и ново формираниот баталјон од бугарски војници Христо Ботев, со вкупен број на борци од околу 320 војници и старешни. За командант е поставен Димитар Иманџов Горски, за негов заменик е Лазо Калајџиски, за политички комесар Трифон Трифуновски Балкански и за заменик Мито Хаџивасилев Јасми. Во периодот на нејзиното постоење од 20 декември 1943 година па се до 16 мај 1945 година, кога е последната битка на бригадата со фашистичкот окупатор, бригадата има учествувано во повеќе од 35 до 40 битки, почнувајќи со првите борби на 24 декември 1943 година со нападот на окупаторскиот гарнизон во Демир Капија и на селата Прждево и Клисура и завршувајќи со последната битка на 16 мај 1945 година во Бохор планина во Словенија. Бригадата учествува во повеќе акции, борби, напади на гарнизони, железнички станици, бункери, складишта, пруги, села и градови на просторот на Македонија, учествува во февруарскиот поход, во ослободувањето на повеќе села и градови во Македонија и Срем, учествува во пробивот на Сремскиот фронт и борби во Хрватска и Словенија. Стигнува до Целје, каде добива задача да се врати во Македонија заедно со целокупниот заробен плен, голем број на моторни возила, топови и друго. И на 27 јуни 1945 година, заедно со другите единици од 48 дивизија, се враќа во Скопје, каде срдечно е пречекана. Во времето на постоењето, бригадата представува и расадник за формирање на други бригади во Македонија, со што учествува со борци од својот состав. Учествува во формирањето на првата македонска дивизија, односно 41-а Југословенска, на 25 август 1944 година во селото Шешково, а на 6 декември 1944 година и во формирањето на 15-тиот корпус.